Добро дојдовте ученици во училница по предметот македонски јазик во 4-то одделение. Ќе продолжиме да го сработиме вториот час кој се однесува на анализа на текстот на Гости в село. На првиот час се обидовме да го прочитаме неколку пати, да ја разбереме неговата содржина, да го вежбаме читањето и секако содржината на текстот ја обработивме преку прашања и одговори. На овој час треба да знаеме да вршиме анализа на текстот, самостојно да правиме план за анализа на текстот, да пронаоѓаме логички целини и секако да го знаеме местото и времето на настанот. Да се потсетиме кои се особените на есента со поставување на личен грб. Ова е многу интересна техника, која што можете вие и самостојно да ја работите. Личен грб на есента. Што представува? Како секоја држава што има свој грб и е обележје на главните природни историски знаменитости на државата, така и есента е годишно време која се одликува со своји посебни карактеристики, различни од карактеристиките на другите годишни времења. Јас вака го направив грбот на есента. Вие со вашата креативност можете и поинаку да го нацртате и да ги искажете особините на есента. Со кои плодови е богата есента? Можете да создадете ваши прашања кои се однесуваат на есента. Какво е времето и природата во есен? Што започнува во есен за учениците? Што се подготвува во есен? Каква облека носиме? Есента е богата со јаболка, круши, сливи, зелка, пиперки, домати и друго. Времето во есен е постудено, почнуваме да носиме лесна, топла облека. Често врне и лисјата жолтеа. Есента ја обојува природата во разни бои преку лисјата и плодовите. Во есен се подготвува зимница, како ајвар, лутеница, сладко, мармалад и друго. Што започнува во есен за учениците? Зошто есента е радосна за учениците? Есента е весела, зашто започнува новата учебна година. Да се потсетиме со сликите кои што ги работевме на претходниот час при обработка на текстот. Оваа слика ни покажуваше село. Луѓето кои што работат на своите бавчи, на своите ниви, одгледуваат со својата макотрпна и тешка работа, одгледуваат разни видови на овошје и зеленчук. И истите секако ги споделуваат со градот. Интересен дел од текстот беше пиквата која исползила до сливовото дрво. Оваа слика ни го покажуваше градот и активностите на луѓето кои што ги прават за време на есента. Анализа на текстот на Гости в село со пронаоѓање логички целини. Треба добро да го прочитаме секој дел од текстот, да се обидеме да го разбереме и да извлечеме една главна мисла, една поучна логичка целина која е реченица. На Гости в село. Секоја есен е богата со плодови. Особено есента е богата в село, зашто тогаш се берат плодовите, тогаш во секое село е весело. Овде станува збор за еден краток, општ опис на есента. Богатата есен во село. Од сите нив во моето село не можам да заборавам една есен. Таа есен за мене беше најбогата, највесела и најмила. А зошто? Затоа што таа есен стрина ми со моите братучеди дојде во моето село. Знаете, Трико ми живееше во градот, каде беше на служба, а братучедите ретко навраќаа во моето село. Колку јас бев весел и среќен, толку повеќе беше мојот дедо. Тој толку беше весел и расположен, што ти се чини дека се вратил назад за 60 години и станал мало и немирно дете. Во овој дел од целиот расказ најглавна мисла е: радоста на Васе и неговиот дедо е неизмерна поради доаѓањето на гости.
на гостите. Во третиот дел, кога ги виде, тој весело извика: "Одалеку идете? Секако сте огладнале, треба да појадете." Види, види, кој би рекол, колку големи пораснале моите мали градски мангупчиња. Мајка ми топли млеко, место леп свари качамак, ја постави софрата и ние седнавме да појадуваме. Каков е овој селски појадок? Млеко со качамак? Праша мојот братуче Томе. Тоа е најубавиот појадок, одговори дедо. Го гледаш ли твојот братуче Васе? Тој секој пат јаде селски качамак и затоа е дебел како прасе, а не како тебе клечка. А пак јас сум силен, зашто? Кога бев мал, јадев качамак. Во овој дел, третиот дел од расказот, главна мисла е заедничкиот селски појадок во семејството. Следниот дел, по појадокот навративме во нашата бавча. Таа беше засадена со пиперки, домати, прас, зелка и друг зеленчук. Околу бавчата дедо беше засадил дрвца од сливи, круши, јаболка и праски. Дрвчетка ми Верка погледна прогоре кон дрвцата, полни со сливи и весело извика: "Дедо, дедо, погледни, горе на едно дрво има тиква." Сите го твртевме погледот натаму. Вистина, на едно дрво слива до гранките висеше како восок жолта тиква. "Гледаш како е кај нас в село? Нашите сливи раѓаат и сливи и тикви, а не како кај вас во градот само сливи." Се пофали тој. Дедо беше засадил крај дрвјата семењки од тикви. Та тие изникнале, лозинките се искачили на сливите и врзале тикви. Тој скина од дрвјата една тиква и ја даде на Верка и рече: "Ете, оваа тиква да ја носиш во град и таму да им кажеш на децата: кај мојот дедо в село тиквите растат на дрвјата." Овој дел е малку подолг, меѓутоа е целосен дел, се однесува на посетата на гостите во бавчата и сите благодети и убавини и богатства што ги има дедо на својата бавча. Но најинтересниот дел е изненадување за гостите тиква што расте на дрво слива. И во последниот дел, вечерта се вративме дома, вечеравме и легнавме. Другиот ден, на старина ми и моите гостинчиња им наполнивме кошници со пиперки, сливи, јаболка, круши и друг зеленчук од бавчата. Се разбира, во една голема кошница ја ставивме и тиквата што расте на дрво. И во овој последен дел, главната мисла е испреќањето на гостите со подароци од селото на вас. Сега ве молам, отворете ги вашите тетрадки и запишете план со логички целини. Сигурно претходниот час имате запишано наслов, име, односно име на творбата, дека тоа е расказ, име на авторот, ги одговоривте прашањата од претходниот час и сега да продолжиме со поставување на логички целини. Мојата реченица беше богатата есен во село, но вие со вашата креативност можете секако и поинакви реченици да создадете, кои што секако ќе одговараат на содржината на делот од текстот и ќе имаат правилен ред на зборовите. Секоја реченица треба да е убава, јасна, целосна, може би и пократка, може би и подолга, но да ја содржи главната цел на делот текст. Поинаку изразено, селото е најубаво во есен, или пак во есен селото е најубаво поради богатата есен. Радоста на Васе и неговиот дедо е неизмерна поради доаѓањето на гостите, беше втората реченица. Или поинаку искажана, незаборавна радосна есен за Васе и дедо поради доаѓањето на гостите. Третиот дел, заедничкиот селски појадок во семејството, или пак есенски селски појадок во семејството. Четвртата реченица, изненадување за гостите, тиква што расте на дрво слива. Или гостите се запознаваат со бавчата на дедо и големото изненадување на тиквата што расте на сливово дрво. И петата мисла, испраќањето на гостите со подароци од селото на вас. Или поинаку кажано,
Гостите се заменуваат од селото на Васе со полни кошници есенски плодови. Секојдневното читање ве го богати вашиот речник, вашиот ум и вие секогаш можете да умеете да се изразите на различен начин, меѓутоа изразувањето да е со јасни, целосни, убави, литературни реченици со правилен ред на зборовите. Темата Богатата есен в село. Можете да си составите ваша лична реченица. Идеја, од што бил потикнат авторот, секако најголемата радост на дедо, што му дошле на гости роднините и искажано како радоста на дедо од посетата на гостите во убавата, богата есен. И порака, што е важно да ги почитуваме и градот и селото, затоа што едни од други имаат придобивки. И за крај, една интересна техника, умна мапа. Есен во село. Што е тоа што ме потсетува на село? Зеленчук, овошје, лисија. И нешто друго ќе ми текне да дополнам. Ќе направам огромни, големи гроздови, кои што ќе ме потсетуваат на есента. А под секоја облаче ќе дадам карактеристика на следното облаче, што ќе се слева надолу. Зеленчук, сигурно ми текнало на домати. И на пиперки. Овошје, сакам јаболка. Тикви, круши, сето она што можам да го соберам од есента. Дедо, во нашиот расказ, меѓу главните ликови беше и дедо, Васе. Кај доматите се навратив. Што ме потсетуваат доматите? На кетчап. А пиперките на ајвар. Јаболката пак, многу сакам компот. Од тиквите пак, правам сладко. Крушите ме потсетуваат на вкусниот мармалад. Дедо, кога ќе се сетам на дедо, се сеќавам колку тој е среќен и возбуден. И секако Васе кој е среќен од посетата на роднините. Лисија. Какви се лисијата во есен? Сигурно нема зелени да кажам. Суви и жолти. Тоа ни е карактеристика која што ни е позната за есента. И лисијата во есен. Паѓа, секако. Овој дел, кој што представува умна мапа, ви нуди огромна креативност и можност да кажувате по зборови, па може би и со реченици да се искажувате, односно да создавате мисли кои се однесуваат на особините на есента. Оваа умна мапа секогаш можете да ја користите и по други содржини и по други предмети. За домашна задача имате 3 понудени домашни задачи, а вие одлучете која домашна задача ќе ја сработите, која ќе представува повторување на стекнатите знаења од денешниот час. Сакате да составите состав со наслов опис на есента или пак да измислите своја мапа есен и која ќе ја збогатите со огромни гроздови и ќе биде слична, но може би и многу поразлична од мојата, на која што ќе нанесете многу работи кои што јас не успеав да ги ставам во мојата мапа. Или пак да го прераскажете текстот. Ви благодарам на вниманието, се гледаме на некој следен час.